Вработените ги запреа возовите, оти повторно им доцнат платите. По полноќната средба со министерот Јанакиевски, кој вети плата до вторник, возовите продолжија да се обраќаат. Ова не е прв пат да се стопираат возови за да се добија плат, веќе неколку месеци. Железницата ги пробива роковите и наместо до 15-ти платата се исплаќа подоцна. Дали државната компанија ќе биде санкционирана? Јанакиевски вели и за нив важат истите закони како за сите други. Наташа Стојановска следеше синокешната блокада во железница. Железничарите ја прекинаа блокадата само неколку часа по синокешното запирање на возовите. Сообраќајот беше запренот и повторно им доцни платата. Бараме да ни го дадат она што е наше. Децата наши ни чекат лепче дома. Ние сме буквално излажани. Не лажат. Некоја до 15-ти има сигурно плата. Еве сега сме веќе 26-27-ми кои сме, нема плата. Раководството бегаше од камерите. Господина, зошто доцнат платите на железница секој месец? Драмата продолжи до полноќ кога во станицата во Трубарево експресно дојде министерот Јанакиевски, вети плата до вторник. Кога ќе се врши исплата? 24 милиони денари има, ќе се плати на закон, тоа што го барате веќе. Но вработените бараат одговори. Зошто секој месец треба да прават блокади за да добијат плата? Ако нема пари, зошто има нови вработувања? Вие ние вечер до кога сакате може да седиме да ги отвориме сите теми за околу железници. Значи нема таа тема. Али шо правиме што многу вработување има македонски женици? Има дечки примени во работа овде. Ко маневристи преку агенции. Година дена се тука. Без не работат ништо. Зима плата. Зима плата на мој грб. Ја 35 години. Стаж рамбам од целот. Ово раците у џеби си зима плата. Кај е тоа? Што право е тоа? Добро, има секој на предприятие, бидејќи старосната граница е 50 и имаше потреба од обновување. Треба да се приспита дали те луѓе работат или не работат, но тоа е друга работа. Ама зашто ги вработувате директно? Добро, еве. Зашто ги вработувате? Еве, на две. Значи доколку сакате, се извинувам. Доколку сакате, по понеделник може да отвориме тема, ја призамлу тука да затвориме, да затвориме со тоа. Е така, ово многу е Иако законски плата треба да има до 15-ти, за мъжа веќе неколку месеци тоа не важи. Во вторник железница ќе земи плата, а сигурно дека железница одговара пред законот како и сите останати субјекти. До крајот на годината редовно ќе земе плата. Дали државната компанија ќе биде санкционирана? Менаџерите се правдаат, платите доцнатоти нема пари, ако требало ќе плателе казни. Мъжа е во незавидна финансиска позиција, а доцнати ветените 2 милиони евра, што власта лани ги најави како субвенција за патничкиот сообраќај.